ден во кој се забележуваат низа нерегуларности, меѓутоа не со таков интензитет и со таква тежина што може да предизвика сериозни загрижувања, но сепак екипите на цивил, 160-те акредитирани наблюдувачи на цивил, распоредени низ целата земја, работат постојано и постојано испраќаат извештаи од теренот. Тоа што е за одбележување е и дека граѓанките и граѓаните на Република Северна Македонија ја искажуваат својата висока доверба во цивил и постојано се јавуваат на дежурните телефони на организацијата и пријавуваат различни состојби, прашуваат за совети и ја барат асистенцијата на оваа организација. Им благодариме за довербата, ние ќе останеме на линија и ќе бидеме секогаш тука да помогнеме во процесот. Тоа што на прво место тимот на цивил во пресцентарот овде во Стара Чаршија во Скопје го издвојува за овој прес е следново, започнува со едно јавување од повеќе граѓанки и граѓани на општина Дебар и се однесува на случај на подкуп. Подкуп на гласачи, меѓутоа и притисоци врз гласачите во Дебар, каде што, да подсетиме, се одвива паралелно и процес на избор на градоначалник, избори за градоначалник, како и во други две општини во земјата. Имено пред училиштето Саид Најдени во Дебар, каде што се сместени избирачките места 534, 535 и така натаму до 538, е регистриран отворен притисок врз граѓанките и граѓаните и подкуп и еден случај на подкуп на гласачи. Кога била известена полицијата и кога дошла на местото на настанот, на место оние кои што вршат притисок и се обидуваат да извршат подкуп, го привеле човекот кој што го пријавил подкупот и притисокот. Во Дебар се забележува исто така врз основа на и најавувања и на две фотографии кои можете да ги видите овде, се забележува зголемено полициско присуство, особено на припадниците на единицата за брзо распоредување ЕБР и на оклопни полициски возила од типот Хермелин. До 17 часот 160-те наблюдувачи на цивил на теренот регистрирале 144 нерегуларности, поточно и доставиле 144 извештаи за нерегуларности. Во секој извештај не мора да значи дека има само една нерегуларност регистрирана, туку може да има во еден извештај и повеќе видови нерегуларности и повеќе случаи. Така што во овој момент овие 144 извештаи говорат за сепак недоволната регуларност, односно недоволно подготвената изборна администрација, меѓутоа и низа други чинители кои предизвикуваат кршење на правото на гласање и кршење на изборниот законник. Можеме да забележиме исто така дека особено алармантно е тоа што одделни избирачки одбори не го почитуваат изборниот законник, не ги почитуваат упатствата, насоките, не ги почитуваат процедурите. И бидејќи се на поинаков начин или инструирани или тренирани, тие предизвикаа повеќе инциденти, помали додуша, но сепак значајни, особено бидејќи се работи за две категории, а тоа се медиумите и наблюдувачите. Избирачките одбори во неколку случаи ја попречуваа работата и на наблюдувачите на цивил и на новинарските екипи кои се обидуваа да ја завршат својата работа професионално, чесно и совесно. Имено
на избирачкото место 1962 во основното училиште Кикиш во Тетово, наблюдувач на цивил не успеал да влезе на избирачкото место. Председателот со иницијали ЧЈ му рекол на наблюдувачот на цивил дека не е најавен и дека не смее да влезе. Наблюдувачот му ги покажал овластувањето од ДИК и од цивил, сите потребни документи кои се предвидени со кодексот за наблюдување од Државната изборна комисија, пошто ЧЈ одговорил дека тој сепак може да влезе, но под еден услов, да ги остави овластувањата во избирачкото место. Ова е неприфатливо однесување на дел од избирачките одбори, очигледно не се запознаени со процедурите, не се запознаени со законот, не се запознаени со упатствата кои Државната изборна комисија ги има доставено до секој член на избирачките одбори во целата земја. Цивил досега регистрираше и 5 случаи во кои медиумите биле оневозможени да ја вршат својата должност на избирачкото место и да ја известуваат јавноста за текот на гласањето. За два известивме на минатата пресконференција, веќе објавивме реакција за тоа дека избирачките одбори не смеат да ги попречуваат медиумите, односно новинарските екипи во вршењето на нивната професионална задача. Во меѓувреме, во Тетово, председателот на гласачкото место 1959 во основното училиште Гоце Делчев не е дозволил на екипата ни на ТВ Шења да снима инсерти од гласачкото место. Иако тоа е дозволено и тоа во момент кога во просторијата немало гласачи, со што не бил загрозен ниту процесот на гласањето, ниту приватноста на гласачите, ниту тајноста на гласањето, сепак тие биле оневозможени да снимаат. Според изјава на новинарката на ТВ Шења, председателот на избирачкиот одбор не им дал некоја причина, никаква опиплива причина зошто не им дозволува да снимаат, туку само повторил дека на тоа место не е дозволено снимање. Веднаш по тоа, во истиот објект, тимот на ТВ Шења продолжил да работи и без пречки снимал и на другите избирачки места. За инцидентот, новинарката и снимателот на телевизијата го информирале наблюдувачкиот тим на Цивил. Инаку да ве подсетиме, на предходната пресконференција Цивил објави дека на некои избирачки места, познати се во предходниот извештај кој е и објавен веќе, на некои избирачки места избирачките одбори правеле селфиња, фотографирале, им дозволувале на гласачи да се сликаат и себе си и гласачката кутија. Меѓутоа, оние што се професионално задолжени за вршење на оваа дејност, не ги пуштаат во сите избирачки места. Тоа е едно неприфатливо однесување и очекуваме дека Државната изборна комисија во преостанатите час и половина од изборниот ден ќе го коригираат однесувањето на избирачките одбори. Воедно можеме да кажеме дека туку што пристигна уште една информација, а тоа е дека еден член на избирачки одбор во Охрид грубо се нафрлил на нашата наблюдувачка и не е дозволил да ја спроведува својата должност. Повеќе детали ќе објавиме наскоро откако ќе ги слушнеме изјавите од наблюдувачката и другите засегнати во овој случај. Понатаму, на избирачките места 2161 и 2162 во Основниот суд во Велес не била пуштена екипата на телевизијата Алсат М, а во Основното училиште Петар Здравковски Пенково Бутел не била пуштена да снима повторно екипата на ТВ Шења. Како и во периодот до минатата пресконференција, и сега значителен дел од нерегуларностите се поврзани со избирачкиот список. Да подсетиме, со месеци наназад Цивил ја алармира јавноста и институциите дека избирачкиот список не ги задоволува потребите, односно ќе биде причина за повреда на правото на глас на денот на гласање, наспроти уверувањето од институциите дека со избирачкиот список се во ред. Еве, се покажува за жал дека Цивил беше во право и дека имаме голем број случаи на кршење на правото на глас токму поради нерегуларностите предизвикани од избирачкиот список. Поточно, до сега според извештаите на нашите наблюдувачи, најмалку 50 лица
биле спречени да го остварат своето право на глас поради избирачкиот список на 25 избирачки места низ целата земја. На избирачкото место 0093 во местната заедница Димитар Влахов во Битола, на еден гласач не му било дозволено да гласа затоа што имал нова лична карта, издадена на 4 април, и го немало во избирачкиот список. Тоа наведува на недостатоци и во изборниот законник, бидејќи според изборниот законник во овој изборен процес забележуваме низа недоследности кои предизвикуваат повреда на уставното право на човекот, уставното право на граѓанинот или граѓанката на Република Северна Македонија, а тоа е правото на глас. Понатаму, на избирачкото место 0469 во општина Маврово и Ростуша, 4 лица не биле во избирачкиот список и биле пратени во Обштинската изборна комисија. Во поранешната местна заедница во Кавадарци, во избирачкиот список било забележано име на лице кое починало пред 2 години, а во избирачкото место 2264 во Штип, двајца гласачи не можеле, живи и здрави, не можеле да ги пронедат своите имиња во избирачкиот список. На истото избирачко место необележано лице седело до гласачката кутија и водело евиденција за бројот на гласачи. Да подсетиме, процедурите се тука за да бидат почитувани, особено внатре во избирачкото место, сите мора да бидат означени со беџеви и со нивните имиња и презимиња. Оние кои не се таму, најверојатно и оправдано може да бидат осомничени, односно посочени како лица кои одработуваат за одредени политички структури, а не за граѓанките и граѓаните во еден фер и демократски процес, како што се изборите. На избирачкото место 2705 во Основно училиште Ѓорѓија Пулевски во општина Аеродром, еден гласач немало на избирачкиот список, а гласачи не можеле да се пронајдат во избирачкиот список ниту во избирачките места 1068, 1065 во Техничкото средно училиште Наце Будјони во Куманово. На избирачкото место 2153 во градинката Тодор Јанев во општина Велес, на членка на избирачкиот одбор, истигнала СМС порака дека ја молат да гласа до 11 часот, која таа ја прочитала пред сите, не наведувајќи од кого е. Избирачкото место 2284 и 2289 во населеното место Три чешми во општина Штип, биле двете во иста просторија, споени како едно избирачко место, затоа што селото Сушево има само 7 гласачи. Но 4 лица сепак не успеале да го остварат правото на глас од непознати причини. На избирачкото место 1257 во Основното училиште Братство и Единство во општина Охрид, гласач со лична карта извадена на 7 февруари 2019 година, сепак го нема на избирачкиот список. На избирачкото место 0093 во општина Битола бил дозволен случај на семејно гласање. Како и во минатите две пресконференции, очигледно дел од избирачките одбори немаат никаков проблем кога луѓето гласаат во групи, односно кога се забележува случај на семејно гласање, што се разбира е во спротивност со законот. На избирачкото место 2480 во Основното училиште Глигор Прличев во општина Газибаба, членови на избирачкиот одбор прво ги прскале со спреј гласачите, а потоа им ги давале избирачките ливчиња. Да подсетиме, процедурата е прво да бидат евидентирани гласачите, да се провери дали се тие во избирачкиот список, а дури потоа да бидат означени како гласачи. Бидејќи се случувало и во текот на овој изборен ден да бидат прво прснати луѓето, а потоа да не бидат пронајдени во избирачкиот список на тоа избирачко место, а да не можат да гласаат на некое друго избирачко место заради тоа што се веќе означени. Тоа е исто така повреда на правото на глас поради вина процедурата на погрешен начин. На избирачкото место 2453
во селото Долно Свиларе, Обштина Сарај, при одвојување на Ливче од Кочанот, член на избирачки одбор го скинал. Членовите се согласиле дека не смеат така скинато да му го дадат на гласачот. Се јавиле во ОИК и добиле одговор да му дадат на гласачот следното Ливче од Кочанот, а тоа скинатото на следниот гласач што ќе дојде. Малку чудно сваќање на процедурите, повторно и во овој случај, а се разбира тука, гледаме дека и Обштинската изборна комисија не е доволно запознаена што се прави во таков случај. Во еден случај на избирачкото место 2503 во основното училиште Крсте Мисирков, двајца членови на избирачкиот одбор и коментирале на наблюдувачката на Цивил со прашање зошто дошла таму, кога до тогаш поминале веќе тројца наблюдувачи. А на избирачкото место 2542 во основното училиште Дане Крапчев, друг наблюдувач ја испрашувал наблюдувачката на Цивил дали е од политичка партија или од Цивил. По одговорот дека наблюдувачката доаѓа од Цивил, го добива коментарот: вие сте од шарените, уште полошо од партија. На избирачка 3.1 во основното училиште Песталоци во Обштина Центар имало проблем со увелламбите кои по кусо време биле променети. Ова со изборниот материјал, односно со увелламбите, го забележуваме повеќе пати во текот на денот, што покажува дека и во тој техничкиот дел не е баш најдобро подготвена секоја избирачка, секоја избирачко место, што може би е аларм за изборната администрација за следниот, за вториот круг од председателските избори. На избирачкото место 14.11 во основното училиште Климент Охридски во Обштина Прилеп, граѓанка при подпишување во списокот нагласила дека нејзиниот маж нема да гласа и го пречкртала, а избирачкиот одбор го внел настанот во записникот. На избирачкото место за крај 28.63 во основното училиште Коле Неделковски во Обштина Центар, неколку гласачи биле проверени на левиот палец со увелламбата, а потоа ги прскале на десниот палец како што треба. На истото место било дозволено и семејно гласање. Тоа е се што забележа, односно селектира луѓето од Цивил за периодот од 12.30 до 17 часот. Можам да најавам дека веднаш по затворањето на гласачките, на избирачките места, кога нашите наблюдувачи ќе го следат и броењето на гласовите, Цивил ќе излезе повторно со повеќе содржини, со уште една пресконференција која ќе ја најавиме, ако веќе не е најавена на нашата веб страница, а веднаш по тоа ќе следат две панел дискусии на кои експерти на покана на Цивил Центар за слобода ќе го коментираат изборниот ден и целиот изборен процес. За деталите околу тие настани, односно активности, ќе ве информираме дополнително. Ако има некое прашање, повелете. Ако нема прашање...